перење пари и предизвикување стечај се кривичните дела за кои обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција отвори истрага против 4 лица во врска со случајот Евростандард банка. Обвинителството не наведува иницијали на осумничени, единствено посочува дека се работи за лица со посебни права и одговорности во банката, кои во 2018 и 2019 ги повредиле одредбите од законот за банки, како резултат на нивното несоодветно работење и непочитување на мерките на гувернерот на Народна банка. Ја довеле Евростандард во ризик. Од нефункционални изложености со состојба во време на отворање на стечајната постапка од нефункционални кредити за 149 правни лица, била предизвикана штета од над 3 милиарди денари, при што повластените кредитни должници со невраќање и неможност за присилно враќање на долг од кредитот се стекнале со корист, а штедачите и другите депоненти на банката биле оштетени, стои во соопштението. Главниот акционер во Евростандард, бизнисменот Трифун Костовски, во реакција го повика обвинителството да ги објави со име и презиме лицата против кои ја отвора истрагата. После 6-месечен молк од страна на јавното обвинителство излегува во јавноста со наредба за истрага во самата Евростандард банка. Моите сознанија говорат дека ова е изнуден чин на јавното обвинителство да се појави во јавноста после толку многобројни мои апели, вели Костовски. Во тека и стечајната судска постапка се врши обезштетување на штедачите од сега згаснатата банка. Здружението на оштетени штедачи повикува ќе се на извештајот од стечајниот управник денеска излезе со тврдење дека раководството на Евростандард пласирало ненаплатливи кредити за 58 фирми во вкупен износ од 16,8 милиони евра, покриени единствено со меници.